Десетици странски лидери ја посетуваат Македонија деновиве. Тие до граѓаните испраќаат пораки да се излезе и да се гласа на референдумот на 30. септември. Некој од нив испратија и директна порака да се гласа за договорот со Грција и за членство во Европската Унија и НАТО. Радио Слободна Европа ги праша граѓаните дали ги слушнаа пораките на германската канцеларка Ангела Меркел, на генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг и на американските представници кои дојдоа во Скопје. Да. Дали влијае тоа што ви го кажуваат на вашиот став да излезете и да гласат? Мислам не баш. Затоа што секој си има претходно формално мислење и луѓето ги знаат работите. Нема потреба некој да им објасни дополнително тоа што станува збор. Сите знаат за што се работи. Никако, тоа е моја држава, моја одлука, моје право. Морам да го искористам. Па јас лично имам своје влијање и мислење да искучам, а уште по-голем допренос и стабилизација за Македонија има тие добри гости што ретко би дошле овдека во убавата Македонија. Тие изјави се да попуштиме. Толку разбрав. Лично мене не ми влијаат на дворешните нивни мислења. Јас имам некоја своја собствено мислење и ќе се придржувам кон тоа. Сигурна сум дека тие луѓе, бидејќи се сепак светски лидери, најверојатно знаат што кажуваат, као поткувани се некако нивните ставови, предпоставам од искуство. Па јас мислам дека референдумот ќе помине, па и така. Независно кој што, како ви кажува? Да. Нема влијание од други. На мене не. Јас ќе излезам да гласам, а за што ќе гласам, тоа е моја работа, да. Да, ќе идам да гласам за подобра Индина, за нашите деца, Боже ми.